Компанијата Мак Прогрес од Виница денеска во употреба пушти нова фабрика за вафли која за почеток ќе ангажира 40, а дополнително уште 40 работници. Инвестицијата е вредна 8,5 милиони евра. Која ја направивме за многу брзо време. За последните 6 месеци инвестиравме во објектот од нула, а понатаму инсталиравме 2 производни линии и веќе се во функција со 40 вработувања сега, а планираме дополнително 40 во следната година, бидејќи овде е предвидено да се дуплира капацитетот на производство. Она што е карактеристично, инвестицијата е од најнова категорија за овој тип на производи и преку 80% ќе биде наменета за извоз. Ова инвестиција е околу 8,5 милиони евра, кои се инвестиција наши сопствени средства и кредити од комерцијалните банки, вклучително и дел кредити од унгарската линија која обезбеди владата. Колку вработувања ќе имате? Моментално овде имаме 40 вработени во оваа фабрика. Дел се од вработените кои ги имавме вишок, а дел се нови вработувања. Мицкоски е инспириран од виденото на денешното отварање. Јас би сакал да кажам дека сум исклучително импресиониран за тоа што од еден скромен семеен бизнис Винчини, односно Мак Прогрес во случајов, прераснува во, би рекол, регионален гигант со промет од повеќе од 40 милиони евра. Компанијата навистина представува еден од фундаментите, од темелите на македонската кондиторска индустрија. Ние како влада, се разбира, ќе сториме се што можеме за да помагаме ваков тип на бизниси, бидејќи околу 80% од вкупното производство е практично производство наменето за извоз. Што значи дека Мак Прогрес, дали директно преку својот бренд Винчини или како приватен бренд, произведува веќе и 80% од своето производство го дава за извоз. Мак Прогрес, познат и како Винчини, вработува 670 вработени, а минатата година имаше голема хаварија во која масивен пожар уништи дел од произвестените капацитети. Но, и покрај огромните загуби, компанијата со нова инвестиција ги надмина последиците.